Добра вечер, почитувана публико, и добре дојдовте во емисијата Гласот на Слободна Македонија од Македонскиот информативен центар. Јас сум вашиот домаќин Душан Петровски, со мојот верен соговорник Јордан Петровски. Добра вечер. Добро вечер. Како сте? Па, така, да кажам добро. Да видиме како ќе го направиме првиот настан. Да, ова е. И малку за мене непознаница, која понека ќе ја решиме во ток на разговорот, се надевам. Да. Ова е нашата деби емисија. Подолго време се обидуваме да го направиме овој чекор, да стапиме во еден контакт со македонската јавност, како што досега веруваме дека и знаеме дека всушност македонската јавност не била изложена на едно искрено размислување од едни вистински противници на македонскиот систем. Секако ова е нашето прво издание. Овде велат совршеното е непријателот на доброто. Да се надеваме дека ќе бидеме барем добри, не мора да бидеме совршени. Како повод за ова наша прва емисија ги земаме актуелните збеднувања во Македонија и односно барањето за азил на поранешниот премиер Никола Груевски. Еве денес Никола Груевски стана дисидент, ти стана твој колега. Пред малку добив едно прашање исто на Facebook, дека со Груевски сме станале колеги. Мојот одговор беше дека јас и Груевски не можеме да станеме колеги. Бидејќи Груевски не е политички азилант. Далеко од тоа дека е уште дисидент. Бидејќи тој воопшто не се бори против системот. Како тоа не се бори против системот, еве тој се јавува веќе по втор пат од Будимпешта, вели дека ќе се бори за македонската кауза и ќе продолжува да работи за македонската идеја. Ако искрено мислеше дека мислеше тоа што го пишува, неговиот азил, барањето за азил ќе беше сосема поинаков. Да. Тоа ќе биде впрочем понатака, темата на нашиот разговор. Но само онака во увод. Значи во увод Јордан Петровски, најпознатиот македонски азилант, не е задоволен со Па не сум само најпознат, туку сум и единствен азилант. Така да... Значи Груевски не го примаме во нашето друштво. Да. Не можеме да видиме исти. Бидејќи тоа е девалвирање на оваа света институција. Да. Денес се чувствувам исто како што чувствував пред година и пол, 2 години, кога овој шутракот што сега ни стана премиер во Канада, Џастин Трудо, го објави својот познат твит кога ги покани светските бегалци да дојдат во Канада. И тоа беше една девалвација на институцијата азилант. Да. Која што е античка и христијанска пред се институција. Конвенцијата за бегалци на Обединетите нации од 1951 година е донесена како резултат на впрочем нехристијанското однесување на христијанските држави за време на Холокаустот, кога бродови со еврејски бегалци доаѓале на бреговите на Америка и на Канада и кога тие биле одвраќани. Како производ на тој нехристијански истап, христијанските држави, демократски држави се одлучиле да ја склучат конвенцијата за бегалци во 1951 година, со што се кодизира институцијата бегалец. Да. Минатава недела, некаде недела и пол откако падна веста за бегството на Груевски, просведочивме еден куп глупости кои што мислев дека не беа возможни да се изречат и да се осмислат. Ја имавме Катица Јанева со незината аудиција за Уставниот суд,
која што изјави дека Никола Груевски не бил политичар, па не можел да бара политички азил. Имавме глупост од премиерот Заев дека Груевски можеби бил киднапиран. Па во тој случај треба и да ги апсиме сите овие Трудо и Меркел и Макрон што ги прибираат бегалците од Африка и од Азија. Да почнеме првот од Катица Јанева. Азилот не се дава, се одредува каков е азилот не спрема тоа кој човек е во прашање и кој е неговото занимање. Туку причините се кои ќе добива азилот. Да. Значи да појасниме, не постои посебна категорија или посебна формулација на политички азилант. Туку постои азилант, бегалец И сега причините по кои се добива. Се добива азилот, по тоа се двои зошто е добиен азилот. Да. И така се нарекува и азилантот. Политички азилант, верски азилант, од кршење на човекови права за јазик, за сексуална определба и расна. Еве, јас не сум бил политичар, Да. а добив политички азил. Да. Бидејќи сум прогонуван од македонската тајна полиција за моите политички идеолошки определби. Да. И тука нема, тоа не е некоја, не знам каква, дали е политичар или не е политичар. Груевски побарал азил затоа што судската пресуда која ја изрекол судот по обвинение на Катица Јанева и неното СЈО не држи вода. Тоа е нонсенс во судскиот систем. Во било која држава, зборам за нормалните држави, кај што се почитува закон, таква пресуда, такво обвинение нема да дојде да се процесуира, а не пак да се донесе пресуда. Да. Обвинението е во врска со некоја службена набавка, едноставно. Ама каде што нема никој не остварил имот на корист од тоа. Никој не направил криминал. Едноставно се товари Груевски затоа што имал желба да се вози во тој Мерцедес. Да. Многу се радувал и имал желба. Да. Значи, и што оставил за децата екрани телевизиски на задните седишта, да гледаат, да се занимаваат додека се возат. Тие деца се возеле можеби 2, 3, 5 пати во тоа возило, кога татко им одел некаде. Да. Што е нормално да користи, бидејќи на многу посети, премиерите и председателите на држави одат со целото семејство, на официјални посети. Така да тоа е практика во свет за која никој тоа не го смета за злостор, за кривично дело. Да. Ама нашава Катица, за да ги прикрие главните нејзини пропусти, се занимува со она што кај народот ќе остави впечаток, трачерската работа, она кога ќе се соберат жени во село на Чешма. И кога ќе почнат да разговараат за... И тука тоа е главната... Трачерајот е главната работа. И затоа и УДБА најмногу се служи, тајната полиција, со такви методи. Измислува ефтини приказни за нечија прељуба, за некоја си, да кажеме, психофизичка мана и таа се исмева и со тоа човекот се девалвира. А никој не зборува за него, за вистинско, ако на вистина створил, криминал направил или направил некој прекршок, тоа го нема никаде. Да. Па еве со Груевски со години наназад со него се смејуваат за неговата говорна мана, да, за неговиот начин на одење, за неговата желба дека сакал да биде глумец, боксер, се тие работи. Да се навратиме само на да го дефинираме азилот.
Значи, според Конвенцијата за бегалци на ООН од 1951 година, лице се квалификува за бегалски статус таму каде властите оценуваат дека тој или таа има основен страф од прогон врз основа на вера, националност, политички ставови или членство во посебна социјална група и е оневозможено или поради таков страф не сака да се врати во својата земја, доколку не е предмет на исклучување, како, например, во случај на воени злосторници. Да. Значи, тоа е рамката во која се да. Груевски барал азил и еве денес добиваме известување дека му Тоа. било одредено. Сега, Груевски беше на власт 10 години во Македонија. Сигурно во тие 10 години, знаеме дека во тие 10 години не беше баш најсјајна демократијата во Македонија, не владееше правото во Република Македонија. И знаеме дека и самото ВМРО, самата власт придонесе до продлабочување на на како да кажеме, владењето на корупцијата во Македонија. Пака, јас ви почнав прво од една друга многу битна работа, што не ја стори Груевски. А тоа е илустрацијата. Да. Ако беше растурена тајната идеолошка полиција во Македонија, позната под име УДБА, иако тоа име веќе од не се користи од 65 година, но до денеска, значи 52 години, името останало во употреба. Тоа зборува за тие 10 на 11 години, 20 години од ослободувањето како е формирана УДБА, колку има голем злостор направено, за да остане како символ на злостор и прогон на луѓе. И да се употребува нејното име и денес. УДБА наша судба. УДБА наша судба. Така да Груевски, јако имаше можност, Да, имаше 10 години беше на власт, имаше резолуциите на Советот на Европа. Да. Кои одеа му дава институционална можност да ја растори УДБА и да ја забрани Комунистичката партија. Да, затоа што имаше уште нешто. Не беа само резолуциите, туку имаше и правен преседан. Правен преседан во Латвија. Во Латвија. Сега, зашто викам дека можеше да ја забрани? Бидејќи истата ситуација со која во Латвија е забраната Комунистичката партија, тоа е забраната 2000 година, не 91-92. Значи, 10 години по осамостојувањето на Латвија. Забраната е затоа што Комунистичката партија ги правила истите работи кои ги правиш СДС во Македонија. Затоа што комунистот е комунист, секаде. Го дерогираа уставот, го употреби, едноставно не дозволи, не постапуваа според уставот. При доделувањето на првиот мандат, Глигоров го прекрши уставот. Не го додели на партијата која имаше најмногу пратеници. Глигоров, кој не беше избран на непосредни избори, си зеде за право тој да бира премиер. И ВМРО му даде, мислам, 4 кандидати. Што е нонсенс. Тој ги одби сите. Му даде 4 кандидати, партијата која што освои најмногу гласови на која тој мораше да го даде мандатот. Без разлика да ставија магаре на магарето. На магарето ќе го тој го дава мандатот на партијата, не го дава на човек. Да. Тој си зеде за право, човек не избран непосредно од народот, си зеде за право тој да одредува кој може да биде премиер, кој не може. Сега, малку на дигресија. Кога се случи сега на 2016 година Истата ситуација, кога Иванов, председателот Иванов, го употреби истиот, бараше од мандатарот да покаже, се дигна фама, се дигна бунт, се го прогласија за апсолутист, за кршење на устав, за не знам што. Тука е проблемот. Да скрата малку.
додека немаме исти мерила, исти однос кон исти случувања, Македонија никош нема да стане демократска држава. Да. Затоа што, впрочем, тоа е стандардот на демократијата и на владењето на правото. Оние правила кои што важат за мене, треба да важат и за тебе. Така е. Тоа е всушност кога зборуваме, например, за Америка како параванот на демократијата, односно на владењето на правото и на слободата, и кога зборуваме за Декларацијата за независност, каде што се наведува дека сите луѓе се надарени со правото да си го бараат, да си ја бараат среќата и едно и друго, и дека сите луѓе се направени исти од Господа. Сега, комунистите таа истост ја зимаат дека сите ние треба да имаме исти резултати во животот. Треба да имаме исти примања, исти куќи, исти станови, исто се. Не. Она што демократите, немаме подобар збор, затоа ќе го користиме зборот демократи. Она што тие мислеле, односно оние кои се застапници на демократијата и на слободата го сметаат за еднаквост, е еднаквост пред законот. Не ни еднаквост во прилики, затоа што и јас и ти сме различни луѓе. Имаме различни квалитети, јас сум повисок, ти си понизок, ти си помудар, јас сум поглуп. Има еднаквост и во шанса. Еве, излегуваме и двајцата сме живееме тука. Да. Никој не те спречува, ниту тебе, ниту мене, да си ја барам шансата. Да, тоа е тоа, еднаквост пред законот, пред државата, пред судот. Сега што ние сакаме да имаме шанса секојаш да станеме ЦЕО, или да станеме голема работа. Тоа е веќе лакомост лично. Да. И тука затоа настануваат проблеми. Да. Значи, сиов овој проблем започнува уште од почетокот на нашата држава. Македонија е плод на труло дрво, на отруено дрво. И секако во текот на нашите разговори ќе дојдеме и да ги малку подлабоко да ги продискутираме тие случувања, но еве сега да стасаме директно до Груевски, кој што во 2006 година стана премиер. Да. Имаше 10 години прилика да расчисти со тие работи. Ова случај што го спомнавме со Латвија, со забранувањето на Комунистичката партија, до таа информација дојдовме како? Дојдовме преку одлуката на Венецијанската комисија, која што беше изречена, односно мислењето не одлуката, во однос на лустрацијата во Македонија. По барање на Уставниот суд на Македонија. Тогаш тоа веќе колку е пред 7-8 години, не бевме задоволни ние со мислењето кое го дадеме го изрече. Бидејќи Венецијанската комисија не ги доби вистинските информации од Уставниот суд. Да. Тука беше проблемот. И затоа ние ги реагиравме. Точно, реагиравме, се јавивме кај секретарот на Венецијанската комисија, тогаш беше извесен Томас Маркерт, германец. На 2-3 пати се обидовме да го добиеме, конечно стапивме во контакт со него и му го поставивме прашањето дали сте свесни дека во однос на ова мислење комисијата не е добила комплетни информации, односно дека недостасувале информациите дека постоел прогон во 90-те години после 91 година и дека тој прогон бил извршуван благодарение на правила за работа на службата кои што биле неуставно објавени, односно не биле објавени во службен вестник. Господинот Маркер тогаш рече, па со оглед на тие информации, одлуката веројатно би била, мислењето веројатно би било различно, но не посочи на некој параграф 26 од мислењето. Мислењето кое е дадено на Уставниот суд. Значи, Македонскиот уставен суд го добил македонската влада, значи и покрај искварената слика која што ја представиле на комисијата, сепак тие добиле реално, повторно добиле едно упатство каде да го бараат решението
за лустрацијата. Повторно тие се решија да не го направат. Да. Лустрацијата за тоа имаме пишувано многу пати. Ама и уште Лустрацијата нешто. беше намерно направена таква за да пропадне. Да. И уште нешто. Ние го објавивме разговорот со Томас Маркет. Да. Го презедо неколку вестника во Македонија. Да. Значи, тој беше јавен и за владата. Да. Ние упативме и повика, ако си заборавил, објаснивме дека ние, како Комитет за демократизација на Македонија, не можеме да поднесеме официјално барање за мислење и дека тоа може да го стори владата, Уставниот суд и не знам дали уште некој друг беше во тој список на луѓе, на институции кои може да побарат мислење од Венецијанска комисија. Владата не поднесе никакво барање за мислење од Венецијанската комисија, мислење кое ќе го образложи, барање кое ќе го образложи со сите елементи. Ќе напише колкав е бројот на прислушкување, наследените од 91 година, колку досија се отворени, колку луѓе биле прислушкувани. Тогаш, ако ова го говорам за да покажам дека Груевски не сакал да спроведе лустрација, бидејќи тогаш Груевски со тоа мислење на Венецијанска комисија, која ни го даде на нас Венецијанската комисија, но сега официјално подкрепено со уште посериозни докази од што ние му ги дадовме на Томас Маркет, на господин Томас Маркет, сигурно дека лустрацијата ќе беше спроведена многу и не требаше да се носат закони. Доволно ќе беше само да се примени членот 7 од резолуцијата 1096, која вели дека се укинува застареноста на случаевите. И тука почнува се да се одвива без проблем. Лустрацијата ќе се одвиваше на суд, кај што ги е местото. Да, затоа што само да ја завршиме лустрацијата и ќе се префрлиме на вистинското прашање. Она што всушност ние пишувавме повеќе текстови, повеќе предлози дадовме до владата, до предничките групи на ВМРО и стасавме, значи отпочнавме од една точка каде што баравме некакви оштети, се обидувавме да дојдеме до некаква исправна лустрација која што ќе бидне, која ќе ја погоди точката која што се обидуваме да ја оствариме, целта која што се обидуваме да оствариме, а тоа е отстранување на удба од македонската сцена. Првин започнавме со некои мислења дека можеби треба некакви оштети да се даваат на оние кои биле прогонувани, едно друго да се гони луѓе за приватизацијата, кои што се легитимни работи. Меѓутоа, она што е главното е дека треба да ги изфрлиме од образовниот систем, од судскиот систем и од медиумите и од законодавниот систем да ги изфрлиме оние кои што сработувале со удба. И тоа може да се направи на многу лесен начин, на овој кој што го објасни ти, да се покаже доказите се преобилни, дека овие удбаши, бивши комунисти, под наводници бивши комунисти, работеле сосема спротивно од желбите, но и од законите и уставот на Република Македонија. Самиот устав кој што тие го пишува. Значи ти ако не можеш да се придржиш до правилата кои што ти си ги напишал, што повеќе да зборуваме? Што повеќе да бараме од тебе? И тука е проблемот. Тоа неспроведување на лустрацијата дојде до овдека, ја донесе до овдека Македонија. Едор, сега овие 10 дена имаше, значи, Груевски беше конечно осуден од, значи, неговата првична пресуда беше донесена во мај, тој имаше дадено некои жалби до апелационите судови, се до тоа се заврши на почетокот на ноември. Неговиот случај конечно беше завршен и тој требаше да оди во затвор. На издржување на казна. Сега, значи, кога веќе тој е
де факто затвореник, само што не е влезен во затвор, одеднаш државата се одлучува да му ја оттргне неговата присмотра. Сега, каква е... Не е отргната. Па, За ова дело, тука е проблемот. За ова дело тој немаше барање за притвор. Не, она што сака да го кажам е малце, нели има тој некои телохранители кои што се со Да, ама тие се и тука се е негови. и тие доаѓа само на негов повик. Но Груевски наводно исчезна и после 3-4 дена сите го бараат по Скопје, по Да. дрво и под камен, медиум едно друго, се прави театри, се прават холивудски филмови. Одеднаш се јавува тој на Facebook дека е во Будимпешта. Да сум израснал во Канада и да сум дете, што викаме ние, што знае циганче што су 3 тона железо, но сум израснал во Македонија, и имам едно од овие. Тоа е твоето досие. Да. Тоа го прочитав пред 10 години, а потоа дојда и црните страници на УДБА, така да имаме прочитано и видено голем број на досиеа. И што ни станува јасно? Ни станува јасно дека во Македонија секој, во секој миг, во секој момент е под надзор. 100% Посебно ако си човек кој што е од некаква политичка важност. Сега, Бидејќи како е можно сега тие падна дека Шешелј го шверцувал, дека србите едно друго. Само малку те прекинам. Не е битна надзорот на полицијата. На УДБА, јас зборам на УДБА. Да, и на УДБА. Секој е следен од соработниците. Да, тоа е. Тука е главното. А Богоевски сам призна пред неколку месеци во една телевизиска емисија дека денеска во Македонија има 350.000 соработника. Значи, според она што го гледаме, што го виделе во досијата, можеби сопругата на Груевски е соработник. Можеби првиот комшија му е соработник. Можеби некој од неговите најблиски роднини е соработник на службата. на службата. Неговиот И сега- телефон дефинитивно се следи, сега Тоа- имаме мобилни телефони каде што можат да те следат по GPS. Да, кај си што си се. Така да е абсурд некој да каже дека не знаел каде е тие денови Груевски и како излегол од зградата. Да, биле обезбедувачите долу го чекале на излез. Бидејќи им рекол да бидат во 9 часот тука, во петокот, и тие дошле. Тој не излегол. Не му било прв пат да не се појави по цел ден, да не ги земе со него обезбедувачите. Останувал многу пати дома цел ден. Да, за таа негова навика имаме и лично искуство дека тој не е многу Да, така да тука не е проблем, но да се излезе сега од зградата. Не може никој да ме убеди дека полицијата, иако немала областување, под наводници, не го следела ако била друга ситуацијата. ако тој бил вистински дисидент. Да. Тука нема збор. Јас, според оно што имам во моето досие, таму многу јасно стои, дека сум следен на секој излегување од мојот дом. Да. На И ме секој. превземале како одело сега. Ке ме предаде еден на друг, трет, пет, и секогаш сум имал човек зад мене. Или со мене бил. Да. Во она што ни е достапно од твоето досие малку по бидејќи е многу штуро, многу малку страници имаме добиено, но во досието на Дане Поповски многу убаво се гледа. Ами во моето досие е многу јасно. Ако вела таму во мерките, Да. тие во мерките кажуваат се. Да. Не Треба да треба се следи на сите негови движења во градот, во државата, во Во државата. Така да
тука нема што да дискутираме повеќе. Сега еден Груевски излегува од државата уште. Да. Тоа што лупета за глупости дека е киндапиран. Да. Груевски... Или овие други што лупета дека преку Србија го шврцувале Шешелј. Шешелј или го се преоблечен во женска облека, поминал преку граница. Не. Тој, бидејќи Македонија има со Албанија, со Албанија, Косово и Србија, и мислам дека и Босна, и Црна Гора влегување со лични карти. Тој најнормално излегол од Македонија. Но, значи, не е проблем легитимацијата со која што излегол, патната исправа со која што излегол. Проблем е како тој можел да излезе кога знаеме дека во Македонија службата слуша се. Се. Сега, како тоа една од многу битните работи е тоа што до ден денеска македонската полиција не знае како излегол Груевски од Македонија. Тоа е после ова финале, начинот како го добива азилот Груевски, јасно укажува дека Груевски излегол со помош на власта од Македонија. Со знаење на Заев, со знаење на УДБА. И тука завршува се. Киндапирањето беше, од глупоста на Заев беше малку да се отргне внимание. Да се отргне внимание и оној сега на код на Лупевска која е секојаш многу добро информирана, да ни објасни дека може Заев да почне да ги апси лицата од амбасадата на Унгарија, бидејќи го киндапирале Заев. Го киндапирале Груевски. Груевски не е киндапиран од Македонија. Груевски заминал во Албанија. Отишол сам во амбасадата на Унгарија во Тирана. И таму добил патна исправа. Да. И сега, ова не е спорно. Да. Неговото добивање на патна исправа како, да кажеме, потенцијален азилант од страна на Унгарија. Да, тука ние имавме такви пасоши, такви патни исправи ние добивме дека, иако не добивме азил уште. Да. Не бевме добили азил, но можевме за да патуваме надвор. Не, ние имавме бели пасоши, немавме тоа е меѓувремено. Ама тоа е добил и Груевски, бел пасош, се вика, таа патна исправа се вика бел пасош. Меѓународно тоа е од домаќините израз помеѓу азилантите, помеѓу барателите на азил. Што е тоа е патна исправа за човек без држава. Без држава. И затоа ја викаат бел пасош, бидејќи на неа не постои грб на држава, не постои име на држава. Да. Така да Груевски целото патешествие му е легално. Да. И тука не е ништо спорно. Ништо спорно. Но спорно е сега, има тука една друга работа спорна. Зошто се појавија толку многу лажни вести, толку многу лажни информации? И тоа речисите од власта. Од власта. И од медиумите блиски на власта. Сите тие се надпреварува кој ќе каже поголема лага. Да. Кој ќе се поголема глупост. Глупост и кој ќе внесе поголемо сомневање дека тоа е направено, го направиле криминални групи, го направиле Шешелј, го направиле вакви или онакви не. Да. Тоа оно што јас го нарекувам планиран хаос. Планиран хаос. Сите тие се инструирани за правење на популарната пита гомарка. Сега, доаѓаме до неговата обзнана дека е во Будимпешта, во Унгарија, и дека таму бара азил. Твојата првична реакција на Facebook беше дека ти го оправдуваш овој потек.
кај што си напишал, јас го оправдувам овој потек на Груевски, причина зашто го оправдувам лежи во пресудата за дело, купување на Мерцедесот, кое во ниедна демократска и правна држава не е казниво. За ова малку веќе рековме збор 2. Да. Груевски, според она што беше објавувано во бомбите на Заев, во тие година, две, колку време ги пушта, делуваше дека треба да биде осуден за големи криминали во однос на местење на избори, во однос на провизии, тендери, криминали за кои се милиарди. Да, се зборуваше за милиарди. Да. И одеднаш се прави процес во кој нема криминал. Набавка на службено возило, кое што е редовно време веќе да се купи службено возило. И такво возило треба да има секоја држава. Да. Бидејќи доаѓаат државници на гости, овие времења на тероризам, на секакви будали на улици. Нормално дека треба да се заштити и домашната власт, премиерот, председателот, а и посебно гостите. Да. И тука нема ништо спорно. Нема ништо спорно. Но за таков еден случај експресно Груевски се осудува. Па дури и известна комисија, како се викаше ова сега да ја најдам, Државна комисија за заштита од дискриминација утврдила дека Никола Груевски во изминатиот период бил жртва на директна дискриминација од страна на Основниот суд Скопје 1 и судиката Добрила Кацарска. Сега оваа државна комисија значи е некое државно тело. Да. Не е тоа невладина организација или организација како нашиот комитет за демократизација. Кацарска се што работи во овој случај само додава тежина на овој заклучок. Да. Се работи по експресна постапка. Се што се работи во случајот со Мерцедесот е за да се дојде токму до овој момент. Да. Само малку дигресија ќе направам. Читав вчера за истата таа судика Кацарска, таа го води предметот 27 април. Да. Хелсински комитет, што знаеме чиј и кој стои зад него, укажува на пропусти кои ги прави Кацарска во судењето за 27 април. Ги држи без храна за затворениците. Судењата трајат по 12 и повеќе часа. Значи се враќаме во 1946. Да. И сега и ги брка адвокатите, ги остава без адвокати. Осудениците. Да, па и Груевски беше без адвокат. Без адвокат за тоа што му беа закажале две рочишта за два различити случаи во исто време. Во исто време. И сега таа Кацарска, не знам, суди СДС се сомневаше најмногу дека тој таксимет, како се вика, тој системот за делење на предметите, е местен во времето на Груевски. Сега по некое чудо, сите предмети се такви предмети кои се од тој се паѓаат пак кај исти судија, кај Кацарска. Дали нешто компјутерите? Да не ги хакира Русија? 100%. Мислам дека тоа ќе биде. Или дека компјутерите го имаат само Кацарска името внатре. А сигурно има 30 Кацарски. И сега нормално дека така да и овој сега извештај на Хелсински комитет му оди на рака на Груевски за неговото. Да, Хелсински комитет нема напишано еден збор за прогоните на националистите, на ВМРО-вците, за сите прогони и до 91 и после 91 година.
Тие не напише извештај кога беа отворени досиејата. Кога им беше јавно достапно да видат дека неуставен е прогонот и неуставно е прислушкувањето на десетици илјади луѓе. Кога им се јави ти дека Да. доби овде азил, тие не беа заинтересирани. Што рекоа, не ги интересираат поединечни случаи, не си бил тепан. Не сум бил тепан во полиција. Тоа е нивото на кое размислува Хелшки комитетот. И тие луѓе се уште таму. Значи, сега доаѓаме до денес, така? До денеска, да. Сите глупости други ги изнаредивме. Значи ти, не, да се вратиме на твоите реакции на Фейсбук. Значи ти Да. првин рече дека го оправдуваш потекот на Груевски, и понатаму рече дека луѓето од врвот на ЕУ, амбасадорите на западните држави во Македонија не рекоа ниту збор за осуда за ваквата пресуда, која е само политичка. И понатаму праша околу каде се процесите за милиардите, како и за Смилковско езеро, за Куманово, за Диво населје, за... Зошто го оправдуваше потегот на Груевски пред недела дена? Зошто? Многу просто. Очекував дека Груевски ќе се обиде да исправи грешката која ја направи додека беше на власт. Ти си оптимист кога станува збор за луѓето. Не сум оптимист. Јас не сакам никога да обвидам Да. за нешто за кое немам цврсти докази. И на секој му давам шанса да... Да, ти си, повторно ги речам, ти си верник во потенцијалот на луѓето. Еве зошто. И јас имав, кога дојдов да барам азил, кога поднесов барање, после тоа, по еден разговор адвокатот ми рече дека има и друг начин да обезбедам да останок во Канада. А тоа беше многу едноставен начин. Јас веќе имав отворена компанија тука своја. Беше услов компанијата да прави $150,000 бруто годишно и да има вработен еден канаѓанец. Да. Ќе добиев нешто како бизнис виза, за да можам да престојувам тука, бидејќи тука ми е компанијата. Да. Јас го одбив тој предлог. Бидејќи јас од Македонија не заминав да докажувам дека бизнис ми треба. Мојата цел на заминување од Македонија беше да докажам дека Македонија е тоталитарна држава. Дека постои, дека воопшто ништо не се променило од 91 во однос на она што било пред 91 година. Затоа очекував и Груевски, Се надеваше дека може би му дошол бидејќи јасно му е дека бомбите, присускуваните разговори се дело на исти луѓе, на УДБА. Требаше се помисли дека Груевски сепак размислувал во овој период кој навистина стои зад бомбите, кој навистина стои зад тие материјали да се изнесуваат. Се понадевам дека го гледал барем интервјуто на Лазаревски, последното интервју на свиркачот Ѓорѓи Лазаревски, кое му беше на Канал 5 кај водителката Трпческа. И за кое јас направив една анализа, ама не комплетна, него на неколку парчиња од него, на неколку него изјави. Тоа интервју да се понуди да било кој да го користи за да бара азил. Зборам за од владата луѓето кои биле прислушкувани. Секаде во свет ќе добие азил. Говорам за демократските држави. Канада, Америка, во демократскиот свет. Бидејќи Лазаревски признава во интервјуто дека прво
тој и неговиот колега, многу заборив презимето, Костовски, Звонко Костовски, правеле селекција на разговорите. Тој многу се изрази многу фигуративно и многу беше Многу весел. весел во кога го зборуваше тоа. Таква реакција може да биде само искрена реакција. Искрена реакција. Дека имало шведски стол и да шведски стол има се. И тие избирале што сакаат. Сега, мотивот за да почнува да ги изнесува е кога видел дека е прислушкуван Заев. Да. И тука, значи веќе тој носи политичка одлука. Да. Бидејќи Лазаревски не е дојден во УБК 95-6 година, па да не знае што се случувало дојде 2005 или 2006 година, па да не знае што се случувало пред тоа. Да. Лазаревски е пред 90-та таму. Да. Знае дека е прислушкувано ВМРО, дека е прислушкуван Љупчо Георгиевски, дека е прислушкуван Љубиша Георгиевски, дека е прислушкуван целиот политички врв на ВМРО. Да. Ама тога за него тоа било оправдано. Да. И тоа е доказ дека службата останала идеолошка, комунистичка, мислам, и антимакедонска. и антимакедонска. Бидејќи, јас да не повторувам сега, таму многу јасно објаснив за криминалот како Лазаревски и целата таа екипа која била од 91 до 90 до 2002 година секојдневно слушала за криминалот, за шверцот. Тоа било се договарало по телефон. Да. Нему светнало тогаш да Не му пречело бидејќи тоа биле луѓе кои тој знае дека се лојални на власта. Да. На системот се лојални. Да. И затоа тогаш тоа не било борба да се онемозможи другата партија да победи на избори. Да. А сега кога тој тоа го потенцира, дека да, Груевски сака да го употреби тоа да му онемозможи на Заев да победи на избори. Да. Тоа се. Да не зборам за другите негови, значи тој ги селектирал разговорите. Потоа селекцијата оди кај Верушевски. Значи, Од тука оди кај Заев. Значи разговорите кои се обзданети поминали низ 3 филтра. Има и 4ти филтр. и повторно Заев, само секунда. Заев не ги предава сите разговори. Да. Заев во емисиите, во неговите настапи, говореше дека има преку 1.000.000 разговора. На СЈО му предава 600.000. СЈО не се заинтересира. Нити никој да праша, чекај, кај се другите разговори. И ако Груевски само го понудише овој факт, од тука ќе почнеше да се растура удба. Затоа што сето тоа му дава кредибилитет на она тврдење на Груевски дека разговорите биле лепени, сечени, монтирани. Значи, твоја како да кажеме, твојата желба или твојот оптимистички нагон беше дека ете можеби Груевски ќе му светне, дека се свестил Селанецот што викаме, и дека ќе бара азил на оваа основа. Не, ќе бара азил по двете основи. Судски. Да. Дека судот е партиски. Да. И тоа ќе го подкрепи со овој доказ. Да. Со прислушкувањето. И затоа тогаш ќе беше политички азилант. Да. Бидејќи ќе се и дисидент. Дисидентот е борец против системот, а не негов заштитник.
она што еве денес објавивме еден текст Да. кој што е на нашиот сајт Македонски информативен центар, односно macedonianinformationcenter.org. И видеово за Лазаревски е исто на вебсајтот во полемики. Текстот, денешниот текст е дали криминалната врхушка на ЕУ после аминувањето на криминалните именувања на Талјат, Заев, купувањето на пратениците, ги брише и криминалите на Груевски за да биде изгласана смената на името. Долг наслов, но ја опфаќа тезата на целиот текст. Твојата надеж, зошто сметам зошто беше ти оптимист по дека нешто може да допринесе овој потек на Груевски кон расчистувањето на македонските проблеми, мислам дека беше потикнато од нашето искуство кога ние баравме азил. Во текстот го објаснивме процесот во кратки црти. Ние имавме процесот траеше 5 години, можеби не би траел 5 години доколку немаше толку штрајк имаше овде во Министерството за имиграција, но сигурно немаше да трае можеби траеше помалку од 1 година. Една година. Траеше процесот долго затоа што? Еве, зошто? Ова е целата документација која што беше понудена до судот. Тука е, не знам, има сигурно преку 1000 и кусур страници, ма какви, ако не се и 3-4. Зашто оние страниците на Удба се по 1000 страници, овде сигурно има 4 или 5000 страници. Тука има твои текстови од Македонија, има текстови за Македонија, има извештаи на ЦИА, на Human Rights Watch, на Amnesty International, за прашање за македонскиот јазик, дали е македонски или бугарски или српски, има извештаи кои ги прибрала канадската влада. Има извештаи кои ги прибрала канадската влада кога сме аплицирале за и до тука за виза. За виза и тоа го има внатре. Кога сум одбиен. Сега. Има дека биле кај мене во ресторанот во Куманово. Да. Груевски аплицира за бегалец по истата конвенција за бегалци од 1951 по која што аплициравме и ние. Тука има еден куп документи од ЦИА, од Amnesty International кои што го објаснуваат, кои што објаснуваат политичката ситуација во Македонија не само во моментот, туку и во 90-тите години и така натаму. Значи, потоа на самото сослушување, впрочем имавме 2 сослушувања, затоа што судиката, условно кажано судика, технички името им е советник, затоа што технички не ги викаат тие судови, но впрочем тоа е суд. Судиката се обидуваше да воспостави вистинската причина зошто, што е проблемот, кои сте вие луѓе што барате азил од една држава која што според британската Велика Британија е демократска држава, доминионот на Канада. Да. Така да она другата госпоѓа која што беше условно кажано противничката страна или обвинителството, таа се обидуваше да ги најде сите пропусти во нашата апликација и се обидуваше да докаже дека впрочем нашето барање е од економски причини, а не од политички. Сега, ценејќи го тоа, земајќи го тоа во предвид, доколку овој процес на Груевски бил легитимен, значи, како што рековме, процесот траеше околу 5 години, тука половина од овие информации се преведени. Текстови твои, текстови за Македонија, текстови околу тебе. Скоро 250 до 300 страници има превод. И тоа е без досието. Со досието. Со досието треба да се околу 300 страници негде. Па околу 300, тоа зборам, преку 300 страници со досието. Сето тоа требаше се преведе, да го завери судски преведувач. Преведувањето не е така нешто лесна работа. Официјални, што имам зборувано со официјални преведувачи,
од англиски на француски. Да. Во Канада што луѓето се користат со двата јазици, преведуваат по некаде 1 до 2 страници на 8 часа. Македонскиот и маѓарскиот јазик немаат никаква сличност. Да. Груевски сите негови документи, целата негова документација, целиот негов доказен материјал требал да го преведе. Како тоа успеа во рок од 5-6 дена да најде адвокат, да го спреми сиот негов случај. Јас и ти одевме кај нашиот адвокат 6 или 10 пати сме биле кај адвокатот да го објасниме случајот, да се разбереме за што станува збор, Да. кај е проблемот. Половина од тоа време се матевме околу закани кои што ги добивавме од тајтовци, мајтовци, рекетари кои што ни доаѓа, а суштината доправа на крај. Почнавме да ја дискутираме. Суштинскиот проблем бил забележан во досието, дека си бил прогонуван систематски од македонската држава. Сето тоа ни требаше многу време, значи да се разбереме со нашиот адвокат, да ги преведеме сиве овие работи. Тоа беше наше неискуство и непознавање на... Да, но сепак тоа е еден универзален процес, Да, но кој тука- што не може да се разликува за тука за нијанса. друга може ми да е поентата. Значи, на првото судење, ние имавме преведени неколку страници од досието. Да. Судиката, кога го виде тој дел, сати дека случајот не е така лесен и едноставен. Дека постои нешто многу посериозно. И затоа судиката побара, ако се сеќаваш, да го преведеме целото досие, ни даде рок. Околу 6 месеци ни даде. Не, ни даде околу месец дена да го преведеме, а 2 месеци, то може да го преведеме. Да. 2 месеци беше, 2 и нешто месеци, да го преведеме и потоа за 6 месеци таа да го проучи. Да. И да каже на урочиште. Тогаш и адвокатите, кога го добија на англиски целото досие, влегоа во суштината на проблемот. Јас изненадив адвокатката која не застапуваше од канцеларијата, колку го разбрала системот на УДБА. Да. Јас добив впечаток дека таа е израсната во Македонија и работила во УДБА. Бев изненаден од посветеноста на адвокатот да проникне во секоја порана Да. Но за тоа беше потребно време. време, да. Време, труд. И затоа тоа ми е поента. И сега, кој е тој адвокат во Унгарија кој ќе го застапува Груевски? Груевски не го зборува унгарскиот јазик. Му треба посредник. Му треба посредник, преведувач. Тоа е посебна приказка. Мојот пример. Да. Првиот кој ни беше на првото судење беше извонеден преведувач. Мислам дека беше некаде од Преспа, беше македонец муслиман. Но човекот си одработи задачата перфектно. На второто судење ми се падна преведувач од Струница. Кога слушна, бидејќи вториот дел беше досието, второто судење, кога слушна човекот за што се работи, се изгуби. Почна направи една голема збрка на судењето, бидејќи прашањата од судијата и од таа што беше како обвинител, Да. не ми ги преведуваше. Благодарејќи на знаењето на моите синови кои седеа зад мене, ама не смееа да говорат, но реагираа на тоа дека преводот е лош. Да, тоа беше драматичен момент. Да, тоа Затоа беше што не смеевме да реагираме, седиме позади, слушаме што се случува, но не смееме ништо да кажеме. И поради нашата физичка реакција, судиката примети и рече пауза да направиме, па за малку ќе се одложеше и тоа судење.
И кога излеговме надвор на пауза, преведувачот ме молеше да го откажам. Дека не сака да преведува понатака. Му е страв. Бидејќи човекот, мислам, ова го потенцирам, за да сватите, да се свати колкав е стравот кај луѓето. Тој оди во Македонија. Јас не му го знам името, а и да му го знам нема да го кажам. Бидејќи тој ќе има проблеми. Иако тој преведувал како... Тој нема врска со случајов. Тој е преведувач. И бил трансмисија на моето зборување од македонски на англиски. Значи, можностите да се најде, да се створи проблем, да се дојде до некаква до проблематичен момент се бескрајни. Да. Груевски успева во рокот недела дена да исчезне, да се појави во Будимпешта, да спреми документација, да излезе, да најде адвокат, да најде посредник, адвокат кој што зборува македонски или српски, ајде можеби тука има некој што збори хрватски, да речеме, можно. И да се најде судија, да се одреди рочиште веднаш процес. Судијата да го разбере сиот случај и да донесе... Во нашиот случај судијата му требаше уште 2 или 6 месеци некаде. Околу 5-6 месеци да донесе одлука. Во случајот на Груевски се решаваат исти ден. Тоа е сега. Она што беше во она што го навестив пред малку, твојот оптимизам од каде што потекнува, односно од каде што мислам дека потекнува. Во нашето сослушување и од обвинителката и од судиката добивме прашања, односно ти доби прашања во смисла на добро, зошто во Канада или зошто сомневања дека всушност не е нашиот случај политички, туку дека е економски. Зошто го посочувам ова? Груевски беше премиер на Република Македонија 10 години и ги имаше оние прилики кои што ги наброевме на почетокот на емисијава да ја демократизира Македонија. Судијата, доколку ова бил вистински процес, ќе има пред него 10-15 извештаи за политичко-општествените состојби во Македонија. Да. Не само од денес, туку и од пред 5 години, од пред 10 години. Сега, Груевски во неговата апликација вика дека Македонија не е демократска држава, не владее правото во Македонија. Доколку овој процес бил легитимен, судијата и другиот обвинителот, или едниот или другиот, а и двајцата, впрочем, би требале да го постават прашањето. Тоа прашање. Добро, господине Груевски, Македонија е недемократска држава денес, но овие извештаи на Греко, на Европската унија, на ОПСЕ, на МОПСЕ, на целата азбука, сите со години наназад и впрочем и за времето кога вие сте биле премиер, ги даваат истите резултати. Зошто не сте направиле нешто да ја демократизирате државата? Тука, доколку Груевски бил чесен и доколку сакал да ја застапи македонската кауза, требал тогаш да почне да разговара за заробената држава за УДБА. И затоа бев јас толку, да кажам, надежта моја беше, бидејќи во процесот ќе дојдеше до тоа. Тој само не можеше да говори за повеќе за заробено судство и да му биде тоа основа на добивен азил, бидејќи тоа судство е такво и од неговото време. Има некои пресуди кои се такви и од негово време. Затоа, сметајќи дека ќе има вистинско судење, вистински ќе дојде во држава која вистински
прави процеси за да оцени на кого треба да му даде азил. Како што е Канада. Да. И јас И тоа Унгарија беше не е условно речено не е банана република, Унгарија е држава 1000 години и сметавме дека нема да си дозволи ваков еден дебакл. сега, тука дебаклот е договорен. Да. И тука сум убеден до крај. Тука не може никој да ме разубеди дека зад одлуката не стои Хан, Могерини, Жбогар, Столтенберг, целата булумента која Цела ова евромарксистичка булумента која што инсистира на смеа на името на Македонија. сега, добрата вест за македонците да не мислиме дека само против нас се работи, овие луѓе работат и против нивните држави. Да. Овие луѓе работат бидејќи тие се глобалисти, тие се по нашки кажано, тие се комунисти интернационалисти. Да. Тие не веруваат во суверената држава. Еве гледаме што се случува со Брекзит. 2 години Британија се обидува да излезе од наводно се обидува, односно 2 години откако граѓаните на Британија На изразија референдум. желба, како и ние во 91 изразија желба да излезат од Европската унија, и тие живеат со власт која што не сака да Испочитува одлука. И гледаме што се работи сега, се измотаваат со Британија и нема да ме изненади ако после 27 години и Британија нема да биде исто што се случува и со Македонија, да им го менуваат името, да им го менуваат идентитетот и нив впрочем и идентитетот им го менуваат во сиве овие години со демографска промена која што може да се случи и во Македонија, но значи, проблемот тука е да го заокружиме се во ова. Ова се повеќе личи на еден голем театар, на една голема местенка во која што е вклучена македонската власт, Европската унија, очигледно и Орбан, да се направи, се да се промени, но се да остане исто. Да. И ова личи и посебно ако ги земеме во обзир овие апсењава од пред недела дена на Орка и на Сашо Мијалков. Еден ден притварањето на една Киевски и Божиновски. Еден ден Сашо Мијалков се апси, па се пушта на слобода, како сврзан сад Груевски фаќа штрафта. Денеска повторно Мијалков е наводно во притвор. Што е се во ова? Се во ова се чини дека се само раскусурување за обезбедените пратеници за гласање на промена на уставот на Македонија. Да се надеваме, да привршиме, да се надеваме дека сепак овие случувања ќе разбита сликата кај сите во Македонија, кај зборувам кај граѓаните. Да. И ќе стане конечно јасно дека битката не може да ја водат само против ВМРО или само против ДПМН или само против СДС. Битката мора да се води против двете групации. Тоа не се политички партии. Тоа се двете крила на една скапана птица. Да. Тоа е На еден лешинар. Да. УДБА ги конструираше и ДПМН и СДС. И ги раководи. Да. Ми се смеја луѓе со години кога тоа го тврде. Сега гледам се повеќе луѓе го зборуваат тоа дека е така. Излезот е лесен. Само треба да се свати дека многу е тешко да гледам сите сака да направат политичка партија некоја нова, која ќе ги победи на изборите. Не, политичка партија не може да победи на изборите. Бидејќи веднаш во политичката партија ќе се инсталира УДБА. Да.
и таа ќе ја води. Затоа некои партии остана на маргините, како мали со еден или два човека, бидејќи едните не прифатија да играат за удба, другите прифатија, ама пак членството не сака да прифати, затоа тие кој знае дали имаат 1000 члена, ама се пререгистрираат секогаш. Да. И тоа е Македонија. Македонија нема диаспора која е политичка. Тоа е уште една голема, како што имала Хрватска, Да, тоа е голем успех на удба. голем успех на удба, а и не само на удба. Удба успеала да ги елиминира уште во Македонија дисидентите. Бидејќи тоа движење кога е формирана ВМРО СДМР, ја формирале многу млади луѓе. Да. Ја формирале младинци од 16 до 19 години, без никакво политичко и животно искуство. Ова се, малку сега ќе направам една мала така дигресија, но сум разговарал со Дане Поповски, Бог да го прости, и со Смичковски, бидејќи тие биле затворени во Идризово, како основачи на... Тие кажува дека наводните големи ВМРО-вци, владиката Михаил, Ченто, националисти, не сакале со нив да се дружат, не сакале со нив да разговараат. Тие немале од кого да научат ништо. Се морале преку своји плеќи да го понесат и да го научат. Дел од нив, бидејќи се уапсени во тој период околу 7000 кусур млади луѓе, биле скршени таму, биле натерани да станат соработници. Еден од озбилните, ама тој бил одвоен од нив, е Благоја Мрмев. Тој бил по сериозни години и тој е еден од основачите на ВМРО СДРМ. Тој со нив немал шанса да се дружи во затворот. И тој бил осуден на 10 години, 10 години одлежал. Кога излегна од затвор, скоро никој од нив не се одлучил да бега и да бара азил. Па добро, имаме например кај Дане, неговото второ апсење е токму поради планови за бегство. За бегство, да, ама А дури тој излегува од Југославија дури после 15 на години после тоа. он излегува 70 некоја година прв пат од Југославија. Значи 20 години. Второто апсење него му е крајот на 50-те години. И затоа Македонија, ова е една порака која едно моје мислење во кое сум убеден дека е 100% точно. Македонските партии да не очекуваат голема помош од диаспората. No. Бидејќи диаспората ако сакаше да помогне до сега, ќе го правеше она што го правеше хрватската диаспора. Ќе обезбедуваше контакти тука во државите во кои се со високи функционери на државите, со председатели, премиери на држави. Јас И ќе објаснуваше вистинската состојба во Македонија. Во Македонија. Не да прават контакти за да се сликаат со нив, да ги стават сликите на Facebook. Јас не сум против тоа да се зборува за правата на македонците во Пиринска, во Егејска Македонија, во Албанија, но постои една многу битна работа. Додека еден дел на Македонија не стане на вистина самостоен и демократски, не може ништо да се стори по прашање на
состојбата на македонците во Пиринска, Егејска и Албанија, Мала Преспа. Така да, сите тие македонци и во Бугарија, и во Грција, и во Албанија, не треба сега да прават товар врз македонците во Вардарскиот дел на Македонија и да барат нивното прашање да биде поставувано сега, бидејќи Македонија не е самостојна во ниеден свој дел. И еве примерот со спорот со Грција, кој денеска е на праг да ја изгасне македонската држава, да ги избрише македонците. Да. Е баш заради тоа, затоа што се инсистираше цело време на решавање на прашањето на македонците во Егејскиот дел, на решавање на македонците во Пиринскиот дел, по помал, не беше толку голем притисок како за таму. И сега, грците и србите, бидејќи Вардарска Македонија е српската, Да. го искористија тоа многу убаво и го стори она што го стори, што денеска се бориме да не борбата е Давид против Голијат. Го имаш цела Европа, целото соседство, дел од македонци во Македонија, албанците како дел од жители на Македонија, инсистираат на промена на име и на бришење на Македонија. Не може да зборуваме за обединета Македонија или за правата на македонците вон Република Македонија, додека Македонија самата република не стане вистинска силна држава која што може да се носи до некоја мера со другите. А тоа не можеме да го оствариме се дури очекуваме некој друг да ни ги реши проблемите. Да ни ги реши проблемите. И се дури очекуваме да станеме успех преку ноќ. Да станеме милиардери преку ноќ. Мора да ни стане јасно дека правењето на држава е процес кој што треба да трае генерацијски. Грциве ова што ни го работат на нас денес, не го започнале вчера, не им текнало во 92 година, ајде сега ќе го работиме ова. Туку тоа е една филозофија, една идеологија која што тие ја развиваат уште пред формирањето на Грчката република во 19. век. Истото е случај и со Србија. Србија е уште по-класичен, по-пластичен случај, затоа што таа почнува од едно кнежевство, малтене Шумадија, кам 1860 до 1918 година Србија се зголемува 4-5 пати. Се проширува во Македонија, се проширува во Босна, тоест ја освојува цела Словенија, Хрватска ја добива. Така да тие се процеси кои што трајат толку време и во кои што има континуитет. Во сите тие случаи, кај сите тие народи постои континуитет. Кај нив нема една желба за интернационализам, за Балканска федерација, за глупости кои што нонстоп ни се сервираат на нас, кои што биле застапувани уште од времето на Јане Сандански, па преку комунистите, па денес ова вон земјанката најчевска. Таквите глупости мора да ги тргнеме на страна, мора да се свестиме дека самите мора да си ги решиме проблемите. Диаспората мора да се организира некако. Се дури тоа не се случи, ќе биде многу тешко, затоа што треба да ги погледнеме евреите и како тие постапуваат со нивната држава. Но, она што е главното е македонците во Македонија мора да се свртат кон Господа. Мора да ја погледнат поуката која што ја дава христијанството, која што извонредно ја спровеле на дело Дане, Смичко, ВМРО СДРМ, ВМРО Правда. Мора тие луѓе да бидат подготвени
на жртва, на саможртва. Да им биде јасно дека не е толку битно дали ќе дојдеш денеска до еден пар патики или до мобилен телефон или да седнеш до кафе, да седнеш да пиеш кафенце на плоштадот во Скопје, дали ќе добиеш некоја клати врата, зима и плата работа во Министерство за надворешни работи. Сето тоа е како да кажам илузија. Сето тоа е магија на оние кои што не ти мислат добро. Се дури сакаме на брзина да направиме нешто, нема да направиме ништо. Така е. Дури не се решиме да вистински да тргнеме темелито, да градиме држава. А државата мора ја градат темелити граѓани, значи да почнеме да работиме на самите себе си. Тоа значи дека не треба да си ја продаваме душата за да издаваме наши соработници, наши конспиратори, наши идеолошки somисленици, со цел да добиеме некоја ситна бенефиција. Тука е она што ќе не спаси и впрочем не е битно тогаш дали ќе владеат глобалистите, дали ќе владеат марксистите или националистите. Тогаш ќе биде во наши раце, нашата судбина ќе се биде во наши раце. Значи, треба трпение. Еве, сега овој циркус од овие 2 недели дозволи да паднат маските на уште една групација на лажови, измамници и лажни идоли. Она што се случи на 30 септември беше одличен прв чекор кон она каде што треба да стигнеме. Македонците ја покажа својата желба да бидат независни, да бидат своји луѓе, ја покажа искрата која што го запалила македонското ослободително движење пред 120 години и денес треба само на тоа да продолжиме да градиме. Така е. За сега толку. Може да не најдете на нашиот вебсайт macedonianinformationcenter.org. Исто така може да ги најдете нашите писанија и на нашиот стар сајт kotle.ca, кој што веќе наближува 9 години оваа година. Да. На Facebook страниците. На нашите Facebook страници. Воглавно ние сме мала група. Некои од нашите ветерани помина на другиот свет. Така да оваа работа ни останува нам и се надеваме дека ќе привлечеме и некои од вас да ни се придружите во оваа борба. Затоа што оваа борба не е само за нас, туку е борба за нас, за големото нас, за сите нас. За она што се бореле генерации и генерации зад нас, за она за кое што цели генерации заминале во планините кога дошле турците. Значи, зборуваме за една борба која што трае вековно и која што мора да продолжи да трае, се дури не победиме. А кога ќе победиме, мора да продолжиме да победуваме. Значи, ова е борба која што нема крај. Ние не сме финансирани од никоја влада, од никоја тајна држава, од никоја длабока држава. Фала Богу, не приемаме никакви пари ниту од Сорос, ниту од Аденауер, ниту од Билдерберг. Сето ова што го работиме со наши пари. И затоа ние сме слободни да бидеме искрени. И тоа е всушност пораката која што сакаме да ви ја пратиме и на вас. Бидете собствени луѓе, затоа што на тој начин можете да бидете искрени. До следното наше гледање. До гледање. До гледање.